Демократската платформа сака да бидат изнаку. Благодарение на сите вас на улиците и села Македонија. Тоа ќе е така, бидејќи ќе стануваме се повеќе и повеќе. Возможно е, возможно е да ги променуваме работите со нашиот ангажман, со нашето присуство, со гласно искажување на нашата љубов за заедничка Македонија и на нашите барања од кои не отстапуваме. Отворање на тиранската платформа од сите политички субјекти. Денес ме препрештавот на ВМРО да ПМНЕ. Утре ќе одиме до Бихачко, одност улица Павел Шатен. Ќе добијат инфракт! Упредовници! Упредовници! Продолжете да доаѓате меѓу нас. Продолжете да ги викате вашите близки. Оние кои може би се двоумат. Дали е сега моментот? Секој момент е битен во овој историски период. Во овој исклучително важен период од нашата држава. Од нашето постоење како независна суверена Република Македонија. Мислеа дека ќе не заплашат стравот. Веќе не живее тука. Никога! Мислеа, ќе ни го наметна чувството на срам да ја сакаш својата држава и да се бори за неа. Никој овдека не се срами што е македонец со ова знаме, со македонската химна. Сите сме горди, ќе продолжиме да видиме и да ги менуваме работите, да победуваме. Нема председател на собранието. Ви честитам на победата.